Почитувани сограѓани, денес се одржа 11-тата седница на Советот на општина Прилеп и на оваа седница, меѓу другите точки, беше усвоена и завршната сметка на општината Прилеп за 2017 година. Со донесувањето на оваа завршна сметка, видовме дека се потврди извештајот од Министерството за финансии, наспроти укажувањата на градоначалникот Илија Јовановски дека општината се наоѓа во лоша финансиска состојба, се потврди кажувањето на Министерството за финансии, кое го имаше објавено најголеми 20 должници од општините во Република Македонија, а општина Прилеп не беше ниту во првите 20. Последната 20-тата општина, мислам дека беше со некаде околу 1.200.000 евра долг, а со тоа се потврдува и сега дека општина Прилеп не е меѓу презадолжените општини во Република Македонија. Од завршната сметка, од заклучокот, можеме да видиме. Според книговодствената евиденција на вкупните неизмирени обврски на општина Прилеп, заклучно со 31.12.2017 година, изнесуваат 34.827.518 денари. Вкупните доспеани обврски до 31.12. биле 29.387.000, додека недоспеаните обврски 5.439.000. Состојбата на паричните средства на буџетот на ден 31.12. изнесувале 8.400.000 денари. Така да прикаските на градоначалникот за презадолжена општина Прилеп со некои 3,5 милиони евра паѓаат во вода и да кажеме дека општина Прилеп по основ на побарувања има околу 206 милиони денари. Така да, ако се споредат обврските и побарувањата, можат граѓаните да оценат сами во каква состојба се наоѓа сметката на општина Прилеп. А тоа е дека се наоѓа во добра состојба која понатаму би овозможила реализација на сите проекти кои овој градоначалник и оваа локална самоуправа ги ветија во предизборниот период.